Веќе се исклучува тие врски, конечно. Значи, веќе се намалува бројот на такви притисоци од родители од страна, да самиот ученик нели му се даде некоја оценка која што не ја заслужува. Ова си покажа дека децата, кога ќе знаат дека нема така наречен грб од некоја страна, дека самите си ја сваќаат сериозноста на работата, си приоѓаат на учењето и еве си дадоа резултат. Значи, нема потреба некогаш мама, тато да бидат оние носители на нели на неговиот живот, на неговата иднина, нели на оној дел на учењето. Туку ете, сами си покажа дека и без такви работи може да се постигнат резултати. Второ, според мене, е квалитетот на професорите, наставниците кои што ги имаат. Значи, тоа знаење кое што се дава, кое што се приложува во текот на 4 години, они се веќе го емитираат на крајот нели на нивното школување, оној завршен дел. И трето, сигурно не смеам да го исклучам акцентот на самите ученици, на нивниот квалитет, на нивното учење, сериозност и слично. Овие три сегмента, кога ќе ги испловите ме во едно, еве имате добри резултати.